Добар ден, почитувани, добре дојдовте во уште една нова Телма амбуланта. Празниците се вистински предизвик кога станува збор за исхраната. Тешко е да се одолее на сите вкусови на трпезата, дури и ако имате цврст карактер. Доколку изедовте и испивте премногу за време на новогодишните празници, тогаш во денешната Телма амбуланта има низа совети како да ги неутрализирате последиците од прејадувањето. Може ли успешно да ги симнеме килограмите веднаш по празниците, ќе ни појасни Надица Илиевска, дипломиран нутриционист од Nutritionist Consulting. Започуваме веднаш по рекламите. Како да ослабеме после празниците, ќе ни појасни Надица Илиевска, дипломиран нутриционист. Надица, добар ден. Добре ми дојде во студиото на Телма. Среќни новогодишни празници. Ти посакувам се најубаво во новата година. Благодарам на поканата, на сите овде во студиото и на сите гледачи исто така. Нека биде здрава и среќна новата година. Надица, сите имавме трпеза кое што содржаше руска салата, кифлички, сарма, торти, баклави, газирани сокови. Ево ова што го имаме пред нас, значи висококалорична храна која што подготвивме во огромни количини и се уште дојадуваме. Што значи неколкудневната исхрана со ваква висококалорична храна за здрав организам, но и за оние кои што имаат некакви хронични заболувања? Па ние, иако сме појадувани, иако веќе поминало времето на појадок, и нас овде не мами привлечно изгледа трпезата. И трпезата е, ајде да кажам, традиционална за нашето поднебје. И јас морам да кажам дека празниците ни го покажуваат повеќе страниот аспект на исхраната. Дека исхраната има социјален, има емотивен, има психолошки аспект и празниците се секогаш место и време каде што на некој начин ги спојуваме тие работи. Секако, јас паѓам во оние луѓе кои што сметам дека не треба многу да бегаме од традицијата. Ако руската салата не потсеќа на детството, на различни фамилиарни средби, среќа, чекање пакетчиња или пак кифличките на нашите баби, треба да бидат присутни на нашата трпеза. Но, факт е и дека прејадувањето всушност е еден вид и се повеќе во светски рамки науката го третира како еден вид на нарушување во исхраната. Дури се смета дека доколку барем еднаш неделно се прејадуваме и тоа се повторува во тек на 90 дена, веќе треба да влезе во категорија на нарушување на исхрана, како и други нарушувања што ги имаме, затоа што на вистина прејадувањето влијае лошо на нашето здравје и доколку има време ќе објасниме што се случува во нашиот организам кога ќе се прејадеме. Сега да почнеме од трпезата. Прво, во планирањето на трпезата можеме да направиме, во самото тоа можеме да направиме модификации кои што ќе бидат, ајде да кажеме, помалку штетни за нашиот организам. Руската салата може да се направи со бело пилешко или месиркино месо и да се изостават одредени сувомеснати производи кои што ќе внесат дополнително сол, кој што е голем проблем во овие денови. Потоа мајонезот може да се направи во домашни услови. Ке има контролирано количество на сол, ке нема конзерванси. Потоа целата комбинација може, например, да биде со повеќе зеленчук и може да ја направиме количината помала, затоа што генерално што е поголема количината, толку повеќе и ние ќе конзумираме. Кифлите да внимаваме, може да ставиме многу малку интегрално брашно во кифлите и да не се одрази на вкусот. Може да ги направиме со путер, наместо со маргарин. Питите не мора да бидат секогаш, значи може да бидат со мешавина од зеленчуци, морков, прас.
тиква. Што значи дека да го задржиме традиционалното, меѓутоа може да направиме и некои подобрувања кои што нема да одат на штета на сензорните карактеристики и на емотивното доживување. Она што грешиме е што доколку на Нова година сето ова беше принесено, сето ова ќе беше исконзумирано. Грешката во прејадувањето е многу комбинации на многу различна храна, правење на многу сложен оброк и долго време конзумирање на храна. Значи, ние за новогодишните празници почнуваме да конзумираме храна од 20 часот, завршуваме после полноќ. Треба примањето на храна да биде лимитирано, што значи дека не може во продолжително на 4-5 часа ние постојано да даваме на нашиот организам храна. Обично и во пракса гледам да им објаснам на луѓе, им велам замислете еден сат во кој што готвите храна и вие 5 сати на секој 10 минути, 5 минути да додавате по нешто. И на крајот, после 5 сати, нешто ќе биде преварено, нешто ќе биде живо, а во меѓувреме ако претерате, приготвењето може и да ви претече, што значи дека може истото тоа се случува и во нашиот организам, значи кога ќе претераме. Ако на тоа додадеме газирани пијалоци и ако на тоа додадеме алкохол, ние добиваме еден практично недигестибилен оброк. И така веќе неколку дена од Нова година И до така денеска. веќе неколку дена и одредени намирници ги повторуваме додека не се потрошат. Класично, во сите домови може би сме ја имали и гледачите ја имаат таа ситуација. Значи се почнува руската салата за вечера, па на први се појадува со виенскиот концерт, па потоа се руча, па потоа се вечера, па во меѓувреме пак по нешто се јаде. Колку време може да се конзумира руската салата по подготовката? Руската салата доколку е веќе направена со мајонез и во фрижидер, не би требало да стои повеќе од 3 дена. Ако сакаме поголема количина, може само зеленчукот и другите додатоци да ги чуваме на едно место исецкани и пред самото конзумирање да додадеме мајонез. Моја препорака е половина мајонез, половина павлака. Не штедиме на масти, меѓутоа штедиме на леснотија, на воздуш, даваме еден вид на друг контекст ставаме на целата руска салата. Надица, последно вакво новогодишно прејадување, некои се одлучуваат да пристапат кон божикниот пост. Дали е тоа голем шок за организмот? Па божикните пости веќе траат и тие што постеле веќе и за Нова година, предпоставувам дека Така, но постеле. некои одлучуваат само неколку дена да го спроведат. Значи, сите нагли промени на организмот се стрес. Прејадувањето често пати е резултат на стрес. Многу често на 31 бевме сите гладни цел ден и имајќи во предвид дека да си оставиме место за вечерниот богат новогодишен оброк, што е грешка. Иста таква грешка е доколку треба да намалиме, меѓутоа наглите промени на гладување се исто така еден вид на стрес на организмот. Не треба да заборавиме дека храната ни е неопходна за живот и дека таа ни дава енергија да функционираме. Што се поголеми временските периоди на гладување, тоа е поголемо прејадувањето. Тоа е она со кое што се бориме ние денес, многу често да вечерата ни е првиот оброк на опуштено конзумирање на храна. Се друго е брзо, малку, на нога, без да размислуваме несвесно, што значи дека сите тие такви стресови не се добри за нашето здравје, не е добро воопшто, не постои орган во нашето тело кој што не е допрен и од едната работа, и од прејадувањето, но и од гладувањето. Од прејадувањето
Прво го шириме желудникот. Што се случува кога сето ова ќе го снема? Прво го шириме желудникот, тој е еластичен, го шириме желудникот многу, тој бара воздух, почнува да ги потиснува другите органи, почнува да ја крева диафрагмата. Диафрагмата прави плитко да дишеме. Ние зема целата енергија, кај се потиснати внатрешните органи, тие треба да лачат забрзано, за да се свари храната, па нагол пат на енергија, бидејќи цела енергија оди за дигестија на храната. Потоа подуеност во моментот кога ќе почне од желудникот да се симнува во цревата, па пробудување, па подуеност, па ако тоа сме го уште искомбинирале и со некој сокче или со некој алкохол, посебно и алкохолот ако е газиран, тоа понатаму прави други проблеми. Исто така, ензимите што може во текот на се лимитирани, не може бескрајно да бидат, значи треба да се даде одмор. Веќе во цревата не доаѓа храна која е практично недигестибилна, потоа имаме гасови, генерално имаме вишок на сол, сме дехидрирани, и алкохолот, и имаме оброк кој што треба да го дигестираме повеќе од 12 часа, тука веќе страдаат многу за други работи, на крајот ќе ја расипеме и цревната флора, затоа што не може да искористи и да направи, и при тоа имаме големо количество на храна, а малку нутриенти. И ќе се поправиме меѓу другото. А сигналите на мозокот дека сме сити не доаѓаат само од количината на храната, туку и од нутриентите на храната. Значи, затоа велат, не можам да се најадам, да се наситам. Да, но потребни се одредени нутриенти да дојдат до цревните ресички, за да се направи сигнализација, за да се направат некои, за да се излачат некои хормони, ЦЦК, пептид број 2, да не ги набројуваме, за да дојде сигналот до мозокот дека сме сити. И ние нутритивно сме гладни или пак го пренебрегнуваме сигналот на мозокот, но најчесто нутритивно не сме добиле и добиваме одложена сигнализација на ситост. Надица, а оние кои што постат, се хранат ли како што треба, бидејќи и тие понекогаш успеваат да накачат килограми за време на постот? Постењето е исто така една тема која што треба навистина сериозно да се пристапи. Постењето бара посветување на исхраната. За жал, 80% од луѓето кои што постат се сведува на леп и локум, геврек, сок, Скроп, шеќер, пире, варен ориз. И во тек на 40 дена многу малку свежо овошје, многу малку квалитетно обработена термички храна, не може да се отфрли. Тоа го насочувам и кон оние кои што менуваат начин на исхрана. Не може да се отфрли цела група намирници без да се воведе друга група на намирници која што ќе направи баланс во недостатокот на тие намирници од кои што сме се откажале. Па некој ќе каже, јас не можам да јадам хумус или не можам да комбинирам леќа со граф или немам време, а одвоил, значи отстранил многу намирници кои што содржат од животинско потекло, кои што содржат одредени протеини, аминокиселини, па и други нутриенти. Едно истражување на овие простори покажува дека за време на празничното прејадување во просек се поправаме од 3 до 5 килограми, потоа се чувствуваме безволно, тромаво и слично. Што да се направи сега во овој период после празниците што ќе следува? Како да си ја нормализираме телесната тежина? Треба ли да се применуваат диети? Она што е интересно, да, 3 до 5 килограми, но после новогодишниот оброк во Англија е правено, после божичниот оброк е правено да ние можеме да накачиме на вага и 2 килограми после само едно прејадување. Имајќи во предвид дека голем дел од тоа е задршка на вода, имајќи во предвид дека метаболизмот на мастите ослободува повеќе молекули на вода, со сол
Што значи дека и едно прејадување може да не чини 2 килограми, тоа не е мит, тоа е вистина. Она што треба да го направиме после празниците, прво треба да се грижиме за време на овие празници, нас сега не чекаат и божичните празници. Прво треба свесно да ја планираме исхраната. Ние заборавивме да планираме оброци, да се вооброчиме. Она што го велев, доколку на 31 имавме појадок ручек и 2 ужини, ретко кој ќе се прејаде во текот на новогодишната вечер. Но, треба да го одмориме дигестивниот систем. Диетите се моја омилена тема, иако 80% од работењето на нутриционистите се сваќаат како изработување на диети, всушност треба да е диетотерапија. Диетата како диета е контрапродуктивна. Програмираното јадење, посебно програмирано од странец, морам најотворено да го кажам, тоа кој што го среќаваме прв пат или втор пат, физиолошки е неприродно на нашето тело. Се работи за начин на исхрана кој што треба стручното лице да го прилагоди на здравствената состојба, на желбите, на работата, на стресот, на времето кое што може да го посвети на исхрана. Инаку принципите на здрава исхрана не се променети векови. Морам да разочарам дека за сите оние кои што даваат популарни диети, дека тоа е апсолутно не може да неодржливо. Не можеме да бидеме на диета постојано. Во пракса ми се случува да повторно, доколку може 12 месеци да им се изработува мени, би биле најсрекни, не размислуваат, меѓутоа не е во тоа поентата. Поентата е во тек на најмногу 2 до 3 месеци да се направи всушност една симбиоза на упатствата и препораките што се дадени во навиките. Значи да ги промениме животните навики. Да ги промениме животните тоа што навики јадеме, или да научиме многу како често. јадеме. Да, или многу често мислиме дека јадеме здраво, најчесто го имам тоа прашање. Сметам дека се хранам здраво, меѓутоа не можам да направам промени во телесната тежина. И тука треба да најдеме каде се грешките. Грешките се најчесто во комбинациите на храна и во количините на храна и во модата. Ние сме многу подложни на модерни препораки светски. Имаме холивудски диети, имаме бизарни диети. Да, сега во моментов, за жал, младите и применуваат кај нас една диета која што е базирана на протеини, јајца и црвено вино, па потоа го штетуваат црниот дроб. Да, но до мене дојде и, значи, она што пратам, има и уште побизарни диети. Едноставно не би сакала да давам на некому идеја во тој начин, или пак се оди во друга крајност, одредени диетотерапевски исхрани или најчесто во последно време исхрани за професионални спортисти. Сакам да нагласам уште еднаш зборот професионални спортисти. Тоа е клучното. Тоа е клучното. Кому се наменети? Тие се наменети за професионални спортисти. Тие не се наменети за рекреативци или за луѓе кои што дури не ни пешачат. Така да дури и познатите исхрани во пракса нема некој што држал неколку протеински диети да нема проблеми со жолчка. Да, кето диетите се многу популарни, брзо се губат килограмите, но да, но погледнете ги како изгледаат луѓето кои што се на кето диета. Што е спорно кај нив? Спорно е дека тие се стопени. Брзо, навистина брзо. Навистина, затоа што вие храните два органи. Вие храните мускули и храните мозок. Сите други органи се стендбај. Кетозата како физиолошка потреба е резултат на заболување, не е резултат на здравје. Најтешките заболувања даваат кетоза. Кето диети имаме таму каде што го земаме ризикот на кетозата
за да решиме друг здравствен проблем, како мора да се оперира, мора да се стентира, мора да се отвара стернум, разбирате, немаме време да чекаме долготрајно, значи тоа е строго под надзор. Шекерите, колку и да се опасни, колку и да претеруваме, свекичката е основното гориво на кое што ние добиваме енергија да работи фабриката. Кетозата е сама по себе штетна. Жолчка, панкреас, црн дроб. Страдат ни за органи, така? Страдат ни за органи, ние наместо да се чистиме, па уште има и прочистете се со кето диета за неколку диета. Не е точно. Тоа не оди во процесите на детоксикација, тоа не ги помага. Тоа само оптеретува редица на, меѓутоа Само може да го искомплицира здравието. Многу. Сега надици има разни диети во кои што се вели овие продукти се добри, другите не се добри. И се сугерира да се изфрли нешто сосема од исхраната. Например, има диети што сугерираат сосема мастите да се изфрлат. Што пак велите за тие диети? Секоја диета во наводници, која што е монодиета, се базира на комплетно исклучување на одредена група на намирници, на долг временски период е опасна. Нема да го употребам зборот штетна по здравие, ќе го употребам зборот опасна по здравие. Цели групи намирници. И доаѓаме во еден магичен круг да од што треба да се ослободиме? Треба да се ослободиме од намирници кои не ни се неопходни. Не ни е неопходно 500 грама чоколадо во текот на месецот. Потребно ни е 100 грама чоколадо во текот на 2 недели, по еден ред. Не мора чоколадото да е на црната листа. Не мора ни руската салата да биде на црната листа. Не мора ни квалитетно сирење да биде на црна. Но се што е умерено е добро, во мали количини. Не мора со руска салата и со кашкавал да се искомбинира и печено месо и 5 кифли. Значи тоа на тоа на сите го додадеме и комбинацијата периодов, шекерот. така. Да. Потоа на шекерен оброк не мора да вечераме потоа паста. Значи јаглените хидрати треба да ги паузираме 4 до 5 часа. Доследниот јагленохидратен оброк. Значи да дадеме на организмот. Зошто го тераме инсулинот да лачи. Значи сето ова преоптерување се во физиологијата на нашиот организам се зависи од тоа колку ние го дренираме инсулинот. И сега доколку дренираме многу инсулин, кој што не може да се, значи тогаш настануваат низ запореметувања и ние влегуваме во магичен круг на јадење, па пак сме гладни, па пак јадеме. Тие осцилации горе-доле. Организмот сака досада, сака планирање, сака равна линија. Така да, јас во редукционите диети понекогаш ги скратувам, ги лимитирам простите јаглени хидрати. Не повеќе од 10 дена. Па давам слободен ден измеѓу, каде што може, значи, и не сите јаглени хидрати се лоши. Така, некои јаглени хидрати велат дека дури можат да помогнат во процесот на слабење. Значи, одредени шекери всушност помагаат во диетите, во Скромните слабењето. зеленчуци, јас пак ќе кажам, или броењето на калории. Вие треба да внесете, некој сега рачуна базален метаболизам. Јас лично, кога веќе користам математика во исхраната, ја користам математиката на нутриентите. Дали ми се задоволени нивоата на Б витамини, на антиоксиданси, макронутриентите секако ќе ги задоволиме. Меѓутоа, микронутриентите дали се задоволени. Тука треба да внимаваме, но одредени, видете и пастата и пицата нужно не е нездрава храна. Така. Меѓутоа, вие ако ја вечерате во 11 часот навечер, со сите можни додатоци, кои што ги има пицата, со многу сувомеснато на нејзе, тоа веќе е штетна храна. Дали доцната вечера всушност ги покачува килограмите? Доцната вечера нема кога да се потроши. Па ни прави една термогенеза, значи па ни станува жешко. Кога ќе се прејадеме, нели одеднаш и просторијата ни се стоплува. Стануваме. Вриеме. Нема кога. Јаглените хидрати, шекерите не се добра вечера. Оброк салата е најдобра вечера. Дури и овошјето не е добра вечера.
И ништо од тие популарни, значи само овоше и зеленчук, и тоа не е добра диета. Само без шекери, и тоа не е добра диета. Без масти, само протеини. Се треба да биде добро искомбинирано. Зависи од физичката активност. Вие имате луѓе кои што немаат никаква физичка активност сега до физичка активност до Стара Нова година, што ја нарекуваме. Треба после ова, значи прво да почнеме од прошетки. Ако може нешто да кажеме е дека да влеземе што побрзо во ритам наместо диета. Јас велам за празници ретко кој треба да држи диета. А да влеземе во ритам на оброци. Што побрзо после празниците. Да внимаваме на количините, она што може да помогне. Она што помага генерално и во детоксикацијата. Значи да внимаваме на внесот на течности, да го намалиме внесот на сол. Тука ќе направиме лимунадата, например. Еве, после празниците, до наредните 2 недели, да си ветиме дека ќе конзумираме неколку лимунади во текот на денот, постојано, значи во мали голки, рековме помага на жолчните канали да се олабават, магнезиум, цинк, тој ќе ни се најде и за настинките, меѓутоа тој исто така релаксира и прави генерално внатрешните органи кои што треба да сработат вишокот, да го сработат, а без физичка активност Ништо не правиме. ништо не правиме. А Надица, како да ја залажеме гладта во тие моменти, бидејќи по едно вакво прејадување, обично сме навикнати да конзумираме поголема количина на храна. Тие навики многу брзо се создаваат и потоа чувствуваме глад. Еве, доколку сакаме да спроведеме одреден режим на исхрана, но тоа не ни оди најдобро. Што да направиме од тие моменти, кога треба да ја залажеме гладта? Да бидеме реални. Ништо не може да ја залаже гладта. Она што можеме да го направиме, кога сме гладни, сме гладни. Она што можеме да го направиме, може би звучи како клише, но да освестиме дали сме навистина гладни, зашто сме гладни и што заменуваме. Дали ни е жал што завршуваат празниците па треба да се вратиме во секојдневието, дали стресот, празниците исто така се и позитивниот стрес е стрес, дали сме жедни. Сигналите за жед и за глад многу често, дали сме дехидрирани, доколку сме конзумирале алкохол, ние сме дехидрирани, а не гладни. Единственото решение е да освестиме дали сме навистина гладни, инаку гладта не смееме да ја потиснуваме. Затоа што, јас обично велам зашто сте гладни. Многу често, ако сакаме солена храна, ние сме во дефицит на минерали. Многу често, ако сакаме сладко, а веќе сме конзумирале добар оброк, ние сме во дефицит на енергија. Значи, не сме го почнале енергетски денот многу. Или наместо организмот ноќта да одмарал, тој работел работа која што не треба да ја работи. И ние веќе на Савајле немаме енергија. Се потрошила. Ние ги менуваме навиките, но циркадилниот систем на нашиот организам физиолошки не може да се менува така, како што на нас ни одговара. Кој што со векови функционира на таков начин. И најважното нешто, прекинете ја секоја диета која што ве прави гладни. Мора да менувате и да ви е дадена од стручно лице. Мора за ден, 2, 3 да побарате помош, промена, дека сте гладни. Ако сме гладни, ние само го спуштаме базалниот метаболизам. Впрочем, така преживеале и оние во логорите во Аушвиц, затоа што го спуштиле базалниот метаболизам. Гладот не тера да штедиме. Ние за да го трошиме вишокот, треба да се чувствуваме комотни, односно да не бидеме гладни. Што е поентата? Поентата е да имаме количини прифатливи на храна, но богати на нутриенти. Тоа е приказната на здравото ослабење. Значи да ги контролираме количините, да дадеме комбинации кои што нема да ги оптеретат нашите дигестивни патишта и кои што ќе бидат богати
нутритивно. Во оваа трпеза ќе уживаме сензорно, празнично, меѓутоа нутритивно, ако земеме да ја пресметаме, нема да задоволи, количински ќе биде 3 пати повеќе од тоа што ни треба, а нутритивно дали ќе стигнеме и до 40%. Надица, ќе ослабеме ако прескокнуваме оброк? Не. Обично појадокот се прескокнува. Појадокот е оброк кој што најчесто се прескокнува и појадокот е цела наука. И јас ќе кажам дека појадокот е најважниот оброк во денот, поготово за нас, луѓето кои што имаме работен ден пред нас. Појадокот мора да биде иницијалната нутритивна енергија која што понатаму тече. Колку и здраво да се храните во втората половина на денот. Од сабајлишниот, наједноставно кажано, недостаток вие не можете да го пополните. Значи, нас наутро ни треба енергија за да почне метаболизмот, за да почне денот, за да мислиме, за да учиме, за да возиме, за да планираме. Најлошата варијанта е прескокнување на појадокот. Некогаш велам, обично нели имаме повеќе допир со женската популација, секоја женска ташна треба да има едно кесенце со неколку бадемчиња, со неколку суви кајси, со 2-3 урми, до првата можност за еден оброк. Ако нема време, пак нека биде јаболко, јатки, меѓутоа мора да бидеме сити. Не може гладни да го почнуваме денот. Ако веќе треба да се откажеме од нешто, да се откажеме од обилна вечера. Колку често после диетите сме склони кон прејадување? Многу често. Многу често, затоа што во диетите јадеме храна која што ја мислел друг. Јас често пати знам да ја препрочитам и гледам дека ние сме само луѓе. Дека всушност давам храна која што јас ја преферирам. На тој начин, генерално, даваме храна која што можеби на луѓето им не им се допаѓа. А ќе ја јадат затоа што е напишана дека треба да ја јадат. И некогаш нешто сум заборавила. Практичен пример, ако може да дадам. Летно време некако не ме асоцираше многу на маслинки, па во одредена исхрана сум заборавила да вметнам и алтернативи на маслинки. Среќа што добив повратен одговор да не смеам да јадам маслинки. Едноставно реков не, едноставно сум ги заборавила. Што значи дека секогаш лимитираното јадење потоа не тера на прејадување. Нешто што ни фали. И затоа треба да ги постигнеме резултатите, да видиме што сме научиле од планираниот начин на исхрана, да го замениме со алтернативни намирници кои што ние ги сакаме и да продолжиме. И да не чекаме да дојдат 20 килограми вишок, затоа што постојат и реални ситуации здравствени кои што сами од себе плюс дополнително прават многу полесно да се качуваат килограмите. Значи да реагираме на времено, кога веќе забележуваме дека многу полесно се намалуваат 3 до 5 килограми, отколку 15-20, најчесто тогаш веќе имаме и здравствен проблем, најчесто тогаш треба да реагираме и брзо, лимитирани ни се храните кои што можеме да ги дадеме за алтернатива, така да тука е проблемот. Можеме ли да се надеваме по диетите дека трајно ќе ослабеме? Доколку задржиме 60, најмалку 60% од препораките кои што биле дадени за време на диетата. Значи, понекогаш е доволно и што сме научиле да пиеме вода. Така. Што сме научиле да појадуваме. Што сме научиле да појадуваме салата. Ние не сме нација која што појадува салата. Меѓутоа, појадок салата може на долги патеки, не мора секој ден да биде овесна каша. Да се мачиме, ако тоа не ни иде. Така. Може да биде и сендвич, може да биде... Значи, доволно е ритамот
да го задржиме и најважното што треба да се задржи е одбегнувањето и свесното лимитирано користење на тоа што ако ние се вратиме пак на брзата храна, на пржената храна, пржена храна, меѓутоа да не се вратиме ако сме конзумирале 5 пати во неделата, ние после сме се мачеле да ослабиме и се вратиме пак секој ден на пржена храна, јојо системот па ќе ни отиде и кардиоваскуларниот систем од тие нагли качувања. Така, сето ова звучи многу логично, но во пракса е проблематично бидејќи провокации имаме на секој чекор. Да, но затоа пак велиме дека се повеќе сме свесни за здравиот начин на исхрана. Па јас и овде во емисија често сваќам колку сме повеќе свесни, толку повеќе не сакаме да разбереме. Што значи дека навистина некои работи треба да бидат лимитирани и понатаму. И велам, после ова намалување на килограми, доволно е да се контролира пржената храна, високо процесираната храна. Така. Доволно е за да се нивелира и да го избегнеме јојо ефектот. Еве, овие луѓе што сакат многу помфрит, која е здрава варијанта? Сега има многу начини да го замениме помфритот. Јас лично, прво, доколку се нема овие модерни додатоци во исхраната, јас лично помфритот го заменувам со тоа што го сецкам на ист начин, се малце и рецепти, а на ист начин како што се сецка помфритот, го подварувам 2 до 3 минути, го ставам на хартија за печење, земам мешавина од зачини, најчесто ми се случува или мелен сусам да додадам, бидејќи тој крцка, многу често и палента. Убаво го зачинувам на хартија за печење, 15 на минути, на умерено средно... Во рерна, така? Во рерна. Значи се има коричка, нема впивање на зејтин, внатре е мек, навистина е вкусен. Значи секогаш има здрави алтернативи. Секогаш има здрави алтернативи, а па на таков компир ако додадете исто така спремен и малку морков, тоа е навистина една веќе, значи ќе изедеме помалку скроп. Или да се додаде и црвен компир? Црвен компир исто така, тој може и во блага и во солена. Например, јас на тој начин спремам и цвекло. Печеното цвекло, да, печеното цвекло го прифаќаат дури и луѓе кои што не љубат многу цвекло. Исто вака со зачини, да биде крцкаво да згоре со палента или... Доколку се нема време, може само и цело да се испече. Тоа нема да биде како да е варено. Но сепак ќе задржи внатре се. Во варењето ние антоцианините за кои што се бориме во цвеклото, сите одат во водата, а ретко кој ја конзумира водата пак од вареното. Што значи дека секогаш постои начин да се ужива. Доволно е некои такви промени да се направат за да го избегнеме тој потоа страотен враќање ефект. Многу е во моментов популарна диетата со наизменично постење, односно наизменично гладување. И се препорачува кај разли здравствени тегоби, но и луѓе кои што имале долги години проблем со прекомерната тежина велат дека го решиле проблемот. Што велите вие за овој пристап? Па бидете сега вака, реално земено и физиолошки, ние од кога ќе се стемни не треба да јадеме до појадокот. Тоа се поклопува со модерната автофагија, која што всушност е еден нормален физиолошки процес. Јас го имам учено на факултет како апоптоза, само што едниот израз е латински, другиот е грчки. Така да и тоа е еден вид на мода. Што значи дека навистина треба да имаме еден период од 14-15 часа ноќе кога ние нема да конзумираме храна, тоа и на почетокот на емисијата го направивме. Меѓутоа, што се случува во пракса? Јас нема да јадам од 18 часот до следниот ден и во 17 часот ќе изедам многу повеќе. Отколку да имам некоја лесна вечера, некоја навистина лесна вечера, некоја салата, која што ќе биде 102 една шака. И тука никаква корист. Второ,
Ваквиот начин на исхрана не одговара на многу сериозни заболувања. Хиперинсулинемијата е една од нив. Кај диабетичарите, периодот на гладување, тие немаат резерви на гликоген како здравите луѓе. Периодите на гладување кај нив директно водат во хипогликемија. Па наутро имаат многу голем пат, што значи дека и тоа треба да биде. И апсолутно никаде не пишува дека автофагијата може да се прави од 1 на пладне до 1 на вечер. Значи, тоа се коси со сите циркадилни ритми, така. ритми. Значи, ако веќе се практикува, дека се практикува последниот оброк да биде во 19 часот и појадокот да биде наутро. Тој прозор кој што ќе овозможи на организмот да прави редовна апоптоза. И на крајот од денешната емисија би сакала да ни препорачате добри варијанти за појадок ручек и вечер и некоја ужинка која што би можеле да ја примениме во постпразничниот период како да речеме како премин кон поздрави животни навики. Па јас имам една изрека, велам чорбите и супите се новото смуди. Во зимно време, кога ни треба енергија, чорба со многу малку интегрален леп или пак ако во чорбата додадеме и малку наут или ако биде леќа, значи некој од тој да кажам скроп кој што држи подолго време сложени јаглени хидрати е одличен појадок. Потоа руска салата не е одличен појадок, значи тоа да го оставиме за ручек. Потоа сендвич со варено јајце, значи тоа е исто така. Овесна каша, меѓутоа овесна каша не од 10 лажици овес, туку една лажица овес, ферментирано кисело млеко и да има зеленчук, а не да има 10 видови на овошје внатре, значи да не биде шеќерна бомба, тоа е добар појадок. Ручекот треба да биде класичен, да има, значи, исто така ако немало за појадок течност, да има супа или чорба, да има вариво или да има барем салата со некој протеин. Десертот некако биде ужина, сепак се празници. И вечерата нека биде салата или може да биде исто и како ручек, но 1/3 од количеството. Значи, количината е многу важна. Од ова што го имаме тука, што би можеле да задржиме, значи, сармите за време на ручек би можеле да ги конзумираме, Значи, тоа е здрава варијанта. Значи, можеме се да задржиме. Значи, но важна е количината. Важна е количината. Комбинациите. Значи, и делот од денот кога ќе ги конзумираме. Може да започнеме со една лажица, во чинијата да ставиме една лажица руска салата, да ставиме 2 сарми и покрај нас да имаме салата и да уживаме во тие 3 вкуса. Така. Тоа е суштината. Надица, ви благодарам многу за денешното гостување и за оваа корисна тема што денес ке обработивме, бидејќи речиси сите поминуваме низ период на прејадување за време на празниците и потоа размислуваме што понатаму, еве како понатаму. Значи, диета како диета не, диета која што не прегладнува никако. Ако држиме диета 60% од она што сте го препорачале, ако го задржиме, ќе имаме трајни резултати и клучно е промена на навиките. Промена на навиките и воедно да ги честитам сакам како за крај и празниците што следат, Бадник и Божик, и тука имаме традиционална кујна, но ме радува тоа што Бадник ќе оди со риба, што значи дека веќе Божик можеме исто така да продолжиме во тој стил. Така. Ви благодарам уште една за гостувањето. Со задоволство. Почитувани, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и денеска, со кое што ја проследивте и денешната Тилма Амбуланта. Се надевам дека сите ние ќе се придржуваме на овие совети и препораки што ги добивме за подобро здравје. Ви благодарам уште една што не гледавте и следете на секој работен ден во редовниот термин на емисијата 12 часот и 50 минути на фреквенцијата на Телма.